Прво, локалниот совет за превенција е идеална алатка за действување на повеќе институции кои што се надлежни за различни области од било каква природа, дали станува збор за пазаришната инспекција, дали станува збор за Министерството за животна средина, дали станува збор за обвинителство, дали станува збор за секторот за внатрешни работи Струмица. Ова е идеална можност каде што сите чинители, сите партнери може на едно место да ги дискутираме проблемите со кои што сите ние се соочуваме и соодветно да правиме акциони планови на делување, а крајна цел спречување на појавата во конкретниот денешен случај на дивите продавачи кои што се реалност во општина Струмица. На денешната седница на локалниот совет за превенција се разговараше конкретно за дивите продавачи кои што се појавуваат долж булеварот, односно кај Глобал и кај Тинекс, каде што е цветниот пазар. Секако појавата на дивите продавачи кои што продаваат вон рамките на пазарот Чешел, морам да кажам дека веќе во координација со СВР Струмица превземаме две саботи поред акција на пазарот Чешел и спречуваме појава на таквите диви продавачи, таму се пред се за текстил. Заклучокот е дека нема да пристапуваме директно со казни. Ќе пристапуваме со превенирање, затоа што ја разбираме потребата од екзистенција, но го разбираме и револтот на оние луѓе кои што честно и поштено си ги плаќаат давачките, плаќаат закупнина за кирија за деловни објекти, плаќаат тезги во глобал, а надвор се случува продажба на црно и се развива таа сива економија. Сепак, веќе донесена е одлука во рамки на општината, комуналните инспектори, комуналните редари, заедно кога има потреба со асистенција од СВР Струмица, да излегуваат секојдневно на терен на булеварот и спречуваат да таквите диви продавачи воопшто се постават од рано изутрина. И гледам дека ефектот е доста позитивен и се намалува бројката. Предизвикот со кој што и пред кој што сега сме исправени е пред нова година и пред празниците, таа енормна појава на диви продавачи, но аз верувам дека активностите кои што се договорени во рамки на локалниот совет за превенција ќе дадат конечно ќе дадат резултат да спречиме појава на диви продавачи било каде на територија на општина Струмица, особено во нево централното градско подрежје. Локалниот совет за превенција овозможува, тоа е најлесниот начин, овозможува да од наредната седница ги повикаме и пратениците, кои што го имаат апсолутното право и слобода да поднесуваат измени или дополнување на одредени законски решенија, откако ќе го лоцираме конкретно законот, членот од законот, кој правен акт конкретно треба да биде подложен на измена и секако согласно нивните надлежности како пратеници можат да действуваат. Дополнително во рамки на ЗЕЛС, доколку повеќе општини од државата се соочуваат со актуелен таков проблем, секако дека може да поднесеме иницијатива за измена или дополнување на закон или поднесување на комплетно нов закон. Но сепак и како поранешен пратеник, верувам во умешноста на нашите пратеници, на пратениците кои што се од општина Струмица или од околните општини и верувам во нивните искрени намери да допринесат за подобрување на секојдневието на сите наши сограѓани. Ја почитувам социјалната димензија и секогаш ги разбирам луѓето, ги разбирам буквално сите страни кои што се засегнати, нормално дека тие луѓе кои што ќе треба да се тргнат, ќе очекувам некаква реакција од нивна страна, но на нито еден начин и во нито еден случај нема да дозволам социјалниот момент да доведе до нерет и анархија во општина Струмица. За тоа сум практично изгласан и имам доверба дадена од граѓаните на непосредни избори.